Добар ден, добродојдовте во Урбаните вести. Од денеска се оспособени 45 маркети и трафики во Скопје и скопските општини со цел полесно надополнување на автобуската картичка Скопска. Продолжуваме понатаму со останатите наслови. Повторно поплавување на Стајковци и регионот ќе се спречи со изградба на нов одводен канал. Екологистите предупредуваат, северната страна на Скопје е најсоодветна за гасоводната линија. Ученици од Ѓорче Петров и Разлог прават опрема за соларна употреба. Нови 45 продажни места оспособени за надополнување Скопска. Во наредните 2 месеца ќе се чисти Страчинскиот канал кој е нефункционален, неуреден и затрупан со шут, земја и смет после поплавата во 2016. Исто така со цел да се спречи повторно поплавување на Стајковци и регионот, ќе се гради и нов канал околу Скопската обиколница, кој ќе ги прифаќа водите од Скопска Црнагора. Општина Газибаба во соработка со АД Водостопанство од денеска па во наредните 2 месеца ќе спроведе акција за чистење на Страчинскиот канал, кој е нефункционален и неуреден после поплавите кои го зафатија овој регион во 2016 година. На потегот Брњарци, Страчинци, Виничец, Решево, Булачане и Раштак ќе се чистат речните корита и ќе се уредат сите суводолици, за да се овозможи безбедност на обиколницата и да се овозможи употреба на земјоделските површини и земјоделските патишта кои се нефункционални и се надвор од употреба. Од 6 август овој канал кој што би требало да собере голема количина на дожд, на жалост не е ниту во функција, комплетната бетонска брана е исфрлена и комплетниот канал е надвор од функција. Земјоделските површини и од едната и од другата страна не се функционални. Земјоделските патишта кои што треба граѓаните да ги обработуваат нивните ниви исто така не се. Значи, ние денеска почнуваме со чистење на каналот, со ставање на локалните патишта комплетно во употреба, кои што ќе треба граѓаните да ги имаат и нормално, она што на крајот го реков, комплетно чисто сигурно решение околу безбедноста во наредниот период кој што ни следи. Градоначалникот Георгиевски информираше дека се обезбедени средства од Министерството за животна средина и просторно планирање за изработка на урбанистичка документација и техничка спецификација за изградба на нов оподен канал на северната обиколница, со кој ќе се обезбеди безбедност на патниот правец од Хиподром до Бутел. И сите води од Скопска Црнагора ќе одат во новиот ободен канал и ќе се влеваат кај Рачиново. Исто така до Советот предложено е и усвоено Скопска Црнагора да се прогласи како планина со ерозивно подрачје, а побарано и од владата оваа одлука да се усвои. А потоа ерозивниот простор од 300 хектари да се пошуми, да се забрани сечата и постоечките корита и брани да се стават во функција, со цел да не се повтори поплавата од 6 август 2016 година. Исто така градоначалникот апелираше до граѓаните каналите да не се користат како депонии за ѓубре. Ако е потребно, ќе се постави привремена депонија со специјални контейнери, кои потоа ќе бидат однесени во Дрисла. А посочи и дека ќе се води грижа за каналскиот систем и сите реки кои ќе се влеваат во ободниот канал да бидат чисти, функционални и ефикасни. Екологисти и граѓански издруженија остануваат на ставот против изградбата на гасоводот низ парк шумата Водно. Тие велат дека доколку се гради планираниот гасовод по оваа траса ќе се уништи 25 хектари шума, како и значајни ендемски видови на животински и растителен свет, кои имаат меѓународен статус на заштита и се наоѓаат на светската црвена листа на видови кои исчезнуваат. Според екологистите, северните траси кои би поминувале покрај Скопската обиколница се подобриот избор за изградба на гасоводната линија. Доколку се гради планираниот гасовод низ парк шумата Водно и тоа по сртот на планината, ќе се уништа до 25 хектари шума. Проектот за изградба на гасовод на Водно е одобрен уште во 2010 година, кога Министерството за транспорт и врски направи и физибилити студија за влијанието врз околината. Низ Водно ќе минува магистралниот гасовод Скопје-Гостивар-Кичево. Трасата на овој гасовод минува под локалниот пат за селата Соње и Ракотинци. Ја заобиколува викенд населбата по
помеѓу село Сопиште и село Ракотинци и навлегува во урбаниот простор на планираната населба Сончевград. Оттаму се искачува кон врвот Водно, западно од Милениумскиот крст. На ова место предвидено е одвојување од главниот магистрален вод со поставување блок станица Водно за обслужување на комплексот во склоп на Милениумскиот крст. Од врвот Водно гасоводот продолжува кон Матка. Граѓанските организации предупредуваат дека се против изборот на оваа линија за изградба и дека нивниот став е конечен, особено што во физибилити студијата се предложени повеќе алтернативни траси. Според граѓанските здруженија, трасата на гасовод 11 км по Водно би поминала низ 4 км високо стеблеста шума, даб, габер и црн бор, со ширина помеѓу 25 и 10 метри, што представува од 4 до 10 хектари шума. Таа би ги уништила живеалиштата на значајни видови, од кои еден е ендемичен скакулец кој живее само на Водно, растенија кои имаат меѓународен статус на заштита и се наоѓаат на светската црвена листа на видови кои исчезнуваат, како и на неколку ретки и значајни видови печурки. Дел од трасата поминува низ строго заштитената зона на парк шумата Водно, која носи повисок степен на заштита. Како што информира Слагена Стаменкова од Екозвон, парк шумата Водно има заштитен статус кој Советот на град Скопје го донел во 1976 година, а во 1991 година е потврден. Според Слагена, северните траси кои би поминувале покрај Скопската обиколница се подобриот избор за изградба на гасоводната линија. Образложувањето дека тие се избегнуваат заради пресекување на водоводните линии од Рашче кон Скопје е неизбежно, бидејќи и планираниот гасоводен крак за Косово го прави токму тоа. Овој факт е потврда дека изборот на трасата низ парк шумата Водно е неоправдан. Стаменкова додава дека вице-премиерот Кочо Андјушев во еден разговор тврдел дека промената на трасата би го одложила градењето за 5 години, но таа лично смета дека тоа би било добро решение ако на тој начин парк шумата Водно се заштити. Еколозите се и против предлогот за стеснување на трасата на Водно од 25 на 10 или 15 метри, бидејќи на тој начин би се излегло од рамките на проектот и од стандардите на изградбата, што според нив може да значи и нарушување на безбедноста. Според информациите од владата, во моментов течат финални консултации за проектот за гасификација, а наскоро ќе се знае и конечното решение. Ученици од Ѓорче Петров и Разлог прават опрема за соларна употреба. Станува збор за 2-годишен проект кој има за цел да развие познавање кај децата за обновливите видови на енергија преку практична примена. Училиштата од општина Ѓорче Петров ја продолжуваат соработката со училиштата од општина Разлог од Бугарија во рамки на проектот Do and Learn, односно Создај и научи, кој има за цел да развие соодветна примена на предавањата за обновливите видови енергија преку практична примена. Во таа насока, денеска тимот наставници од општина Разлог, предводена од заменик градоначалникот Иван Гуров, ја посетија општината, а потоа и основното училиште Мирче Ацев, кој е предводеник на овој голем проект, во кој ќе бидат опфатени вкупно 16 училишта, 6 од Македонија и 10 од Бугарија. Како што информираше градоначалникот на општина Ѓорче Петров Александар Наумовски, проектот трае веќе 2 години и е во втората половина од неговата имплементација. Координаторот на проектот Антонио Паунов нагласи дека очекувањата се дека повеќе од 300 ученици ќе ги подобрат познавањето од областа на обновливата енергија, така што ќе бидат вклучени во овој проект. Се работи за едукација на најмладите членови од основните училишта, практично како се добива соларна енергија и самото нејзино искористување. Значи, нема теоретско, него практично со опрема која е специјално проектирана за овој проект и која е веќе инсталирана во двете школи. Едукација преку работа. Така и се вика проектот Do and Learn. Дали се планира и во други полиња да се прошири соработката? Соработката секако. Се надеваме дека после овој проект ќе имаме дисеминација на резултатите. Значи, целата соберено искуство и знаење да се пренесе во останатите школи на територија на општина Ѓорче Петров, па и пошироко, а соработката помеѓу двете општини се планира да се прошири на други ниво преку стратегија за соработка во образование, но се надевам и
повеќе од тоа, значи би сакале да дојде до збртимување помеѓу двете општини. Проектот Do and Learn преку теоретски пристап предвидува промоција на сите видови опрема за соларна употреба во образовниот процес, со теоретски пристап и практичен пристап, со обезбедување на соларна опрема со можност за монтажа и демонтажа. На местото на некогашниот сајм во Скопје ќе се гради трговски центар на површина од 2 км, кој ќе опфати простор за домување, продавници и места за забава и рекреација. Во оваа фаза се размислува Истгейт да стане првата населба во Скопје, чии што станови ќе бидат приклучени на природен газ за домакинства. Инвестиција од 350 милиони евра преку 250 продавници со светски брендови и над 2000 работни места ќе донесе проектот Истгейт, што групацијата Балфин го представи како своја визија за нов и модерен символ на Скопје. Истгейт е планирано да зафати 152.000 квадратни метри површина, сместен на помалку од 2 км од центарот на градот во близина на главни сообраќајници. Ќе има трговски центар, дел за домување и канцелариски парк од највисока класа. Истгейт ќе содржи трговски центар со нето површина за изнајмување од 51.000 квадратни метри, резиденцијален комплекс со 1600 станбени единици и 5 канцелариски згради со вкупна површина за изнајмување од 67.000 квадратни метри. Шопинг центарот ќе биде најголем во регионот на Македонија, Косово, Јужна Србија и освен голем број светски брендови ќе има многу содржини за забава, фитнес и паркинг за повеќе од 2000 автомобили. Станбениот комплекс ќе има паркови и рекреативни содржини, 2 амфитеатри како и зелена површина од 20.000 квадратни метри. Во оваа фаза се размислува Истгейт да стане првата населба во Скопје, чии што станови ќе бидат приклучени на природен газ за домакинства. Покрај сегментите за шопинг и за домување, проектот ќе го содржи и првиот канцелариски парк во земјава од А класа. Овие објекти ќе бидат сместени во непосредна близина на булеварот Александар Македонски, што на идните закупци ќе им обезбеди уникатна видливост. Целиот проект се планира да се комплетира во период од 5 до 7 години. Автор на проектот е една од најголемите архитектонски студија во Турција, Yazgan Design Architecture, која има освоено низа меѓународни награди. По колапсот кој го доживеа ЈСП откако заврши договорот со партнерот за надополнување на картичките Скопска, од претпријатието информираат дека до денеска се оспособени 45 маркети и трафики во Скопје и општините, со цел возможување на нормален тек на сообраќајот во главниот град. ЈСП Скопје информира дека се оспособени 45 апарати од интегрираниот тарифен систем во секундарната продажна мрежа, што значи дека освен во 32 билетарници на ЈСП Скопје, Скопска може да се надополнува и на уште 45 локации, во маркети, трафики и слично, на најфреквентните места низ градот и општините. Планирано е до среда во функција да бидат ставени уште 15 апарати. Од ЈСП потенцираат дека уште истиот ден, кога истекол договорот со фирмата Мастер Дилер за продажба, почнале да ги оспособуваат апаратите во секундарната продажна мрежа. Во меѓувреме, ЈСП Скопје објави јавен повик до сите заинтересирани субјекти за соработка, што значи дека продажната мрежа ќе се шири. На колку дополнително места ќе може да се купува или надополнува Скопска, независно од досегашната развиена мрежа, ќе зависи од интересот на субјектите до кои има јавен повик за соработка. Со оглед на досегашниот пројавен интерес, очекувањата се дека во скоро време секундарната мрежа за продажба ќе се прошири со значителен број локации, додаваат од ЈСП. Трите малолетни деца што пред 2 дена спасија патник во градски автобус кому му се слушило и колабирал за време на возењето, добија признание од градоначалникот на општина Центар. Ваквиот пример треба да го следат и другите деца, но и возрастните. Интересна е коинциденцијата што трите деца се враќале од надпревар по прва помош, кога се случи настанот во автобусот со број 57. 13-годишните деца Петар Тодоровски, Ведран Лауренчиќ и Мила Кочевска, кои пред 2 дена спасија патник во градски автобус кому му се слошило и колабирал за време на возењето, добија признанија од општина Центар за нивната храброст и пожртвуваност. Градоначалникот Саша Богдановиќ рече дека тие треба да бидат пример за сите деца, а и за нас возрастните. Ведран Лауренчиќ, едно од хуманите деца, рече дека секој треба да знае како да пружа прва помош
затоа што не се знае кога ќе ви притреба за да помогнете некому, а можеби и да спасите човечки живот. Најважно е да не се паничи, да се остане присебен, но и да се знае што е најважно да се направи при вакви случаи. Интересна коинциденција е тоа што трите деца се враќале од надпревар по прва помош кога се случи настанот во автобусот со број 57. Тие забележале дека на еден од патниците не му е добро, при што му кажале на возачот да запре и со помош на дел од возрастните го извадиле надвор од автобусот. Применувајќи го своето знаење, го спречиле да го голтне јазикот и му ја преврзале главата од каде крварел, пошто пристигнало амбулантно возило кое го однело повредениот човек на скопските клиники. Првиот директен лет од Варшава во Скопје на полската авиокомпанија LOT Polish Airlines пристигна денеска напладне на меѓународниот аеродром Скопје. Летовите на оваа линија ќе се реализираат 6 пати неделно. На меѓународниот аеродром Скопје денеска пристигна првиот директен лет од Варшава во Скопје на полската авиокомпанија LOT Polish Airlines. Летовите на оваа линија ќе се реализираат 6 пати неделно, освен во недела. Секој понеделник, среда и петок се предвидени полетувања од аеродромот Шопен во Варшава во 10 часот и 35 минути, а пристигнување во Македонија во 12 часот и 40 минути. Патниците на летот од Скопје за Варшава заминуваат во 13 часот и 20 минути. Секој вторник, четврток и сабота летот од Варшава е закажан за во 14 часот и 25 минути, а да слета во Скопје во 16 часот и 30 минути. Поаѓањето од Скопје е планирано да биде во 17 часот и 10 минути, додека пристигнувањето во Варшава е во 19 часот и 15 минути. Отворен е втор повик за млади уметници на програмата Инкубатор, на кој уметници на возраст од 16 до 30 години може да аплицираат во категорија музика, танц и визуелни уметности. Млади уметници на возраст од 16 до 30 години можат да аплицираат на вториот јавен повик на Инкубатор програмата на Интерарт културен центар. На отворениот повик уметниците може да аплицираат во 3 невербални категории – музика, танц и визуелни уметности. Сите пријавени кандидати треба да приложат кратка биографија, а соодветно на посебните категории треба да исполнат технички критериуми достапни на интернет страницата на Инкубатор. Завршните дела на младите уметници од првиот отворен повик ќе бидат презентирани на јавноста во повеќе градови низ Македонија, која ќе има можност да ужива во исклучителен мултимедијален сценски перформанс. Културната програма Инкубатор, поддржана од амбасадата на Швајцарија во Македонија, представува нова платформа за интегрирање млади креативни поединци во современиот уметнички контекст, овозможувајќи им професионална поддршка, менторство и простор за креативна експресија и реализација на нивните идеи. Денеска во Скопје имавме сончево време со температура до 31 степен. Утре не очекува слично време со температура до 30 степени. Во недела температурата ќе се движи во интервал од 16 до 30 степени. Во понеделник од 15 до 30, а во вторник од 17 до 31 степен. Временската прогноза беше и последната информација што ја подготвивме за ова издание на Урбаните вести. Ви благодарам на вниманието. Довидување.